почитувани. Продолжува неофицијалната предизборна кампања со која градоначалникот Заев ги тормози граѓаните на Струмица. Не испушта ниту една шанса за себе промоција и по секоја цена се труди повторно да им се приближи на граѓаните кои оддамна не му веруваат. Веќе е известно дека 2012 година ќе биде уште една година на неисполнети лажни ветувања што Заев им ги испорачува на граѓаните. Проектите со кои се фали пред граѓаните ги реализира со неколку годишно задоцнување, а главна причина за тоа е недомакинското трошење на народните пари за потребите на партијата на Бранко Црвенковски и за фирмите близки до кланот на Заев. Во функција на предизборна себе промоција, деновиве го гледаме како се фали дека реализира проекти. Имено, се фали дека се градат тротоари на булеварот Гоце Делчев и на улица Балканска. Но Заев и овој пат нема храброст да им ја каже вистината на граѓаните на Струмица, а таа е дека овие тротоари се проекти од програмата за комунално уредување за 2009 година и дека истите се градат со 3-годишно задоцнување. Подценувачкиот однос на Заев кон граѓаните не запира тука. Пред неколку дена се попали со асфалтирани игралишта по населените места. Уште еден негов обид за дрско манипулирање со граѓаните. Овие игралишта беа предвидени за реализација за 2009 година, а некои од нив се уште незавршени. И со овие проекти и ветувања Заев задоцни цели 3 години. Но затоа пак е многу ажурен кога фирмите на неговото семејство треба да градаат згради и да ги уживаат сите бенефити кои им ги овозможува локалната самоуправа. Но тоа е Заев. Наместо да им се извини на граѓаните за неколку годишното доцнење на ветените проекти, тој дрско лаже и ја замајува јавноста. Единствено нешто за што се грижи Заев е бизнисот на фирмите на неговиот клан, а тие се како октопод кој своите пипци допира до сите области на економскиот живот во општина Струмица, кој е партиски диригиран и строго контролиран од градоначалникот Заев. Свесен дека ја губи поддршката на граѓаните и дека му останаа уште само 9 месеци од мандатот, Заев не бира средства и начин за остварување бизнис планови на неговите семејни фирми. Евидентно е дека резултатите од владењето на Заев за сите овие години се поразителни во сите области од комуналното живење во општината. Корист од лошото владење на Заев имаат само фирмите близки до СДСМ и кланот на Заев.